Ова е последна седница што се занимаваме со лицето Живко Митревски. Но мора да дозне јавноста какви штети лицето Живко Митревски му има нанесено на овој синдикат во неговото 7-годишно раководење. Едно од најскандалозните решение или договор за работа, или така наречен менеджерски договор, е договорот на лицето Живко Митревски, кој тврди дека на 25.6. донесено на првата седница председателство, со која се носи првен одлука за животно осигурување. Како второ, председателот има право на користење на надоместок за стан, иако има истиот председател стан во Скопје, како и право на надоместок на трошоци за стан, струја, вода, комунали, топлификација и сите други давачки. Висината на надоместокот на стан се одредува со посебна одлука од председателството, што никогаш не е донесена, во висина од 250 до 300 евра, изразена од државна во денарска противредност. Ја ова како прочитав се фрапирав, мислев човекот дека е председател на Америка, дека ова го нема ни во договорот за председателот на Америка. Постем што следува? Председателот има право на користење на службено возило 24 часа со или без возач. Идеме понатаму, член 14. Председателот има право на стручно усовршување или професионално стручно усовршување до образување што паѓа на терет на работодавачот, значи на теретот на работниците. Пуно документи фалат, ова ќе се изнесе на суд, ќе побараме вештак, ќе ги најдеме документите. Председателот има право на користење на мобилни телефони, не мобилен, мобилни телефони, на сметка на работодавачот. Председателот на ССМ има надоместна трошност и сторени за обавување на работите за задачи и следење за обуки за потребите на работодавачот, трошоците за превоз, трошоците за сместување, трошоците за следење на обуката и слично. Значи, малце му било се ова, па уште. Ова е, значи, невидена работа. Невидена работа. Значи, све овој договор е донесен, не веќе сите председатели, никогаш не сме гласане ние за овој договор. А за да биде уште поскандалозно, него му се има подпишено на овој договор до вчерашниот секретар, кој во тоа време беше во пензија, Ангелко Ангелковски. Јас го сметав Ангелко Ангелковски за многу поштен човек, но документи ве кажуваат нешто друго. И он кај се соочи со кривишна пријава. За Голготата да иде уште повако. Во сефот на ССМ пронајдени се 4 пиштоли со 80 куршуми, кои до сега во нито еден попис ги нема. Денес отривме уште еден пиштол во организацијата СИДА, која е создадена од сојузна синдикати, која стоел доле во Човарската служба, и никој исто така не знал за него. Тој го откривме по дојава од наш вработен. Не знам што да кажам, фрапиран сум од работа, тука ќе следат кривишни пријави, првен ќе биде едно вештачење добро, ќе викнеме и куќа за околу финансиското работење, да направи една добра ревизија. Му препорачувам на полицијата Живко Митревски да си биде спремен во секој момент да си добие кривишна пријава и да одговара за ова што го сторил. И не да кажува више по бидемите кој е легитимен, кој не е легитимен, и кај ќе тужил и што ќе тужил и обвинител што решил. Нека стави прст на главата, нека се замисли во што го направил. Тотален криминал.